Проектот кој во предизборната кампања беше приоритет за градоначалникот Митко Јанчев, од утре стартува и официјално. Преку Мој општинар граѓаните ќе имаат полесен пристап до општината, а таа брзо и полесно ќе ги решава проблемите. Девет лица во службена униформа ќе патролираат секој работен ден во својот определен реон и ќе ги регистрираат проблемите на граѓаните. Нови вработувања нема. Проектот ќе се реализира преку веќе вработени лица во општината, на кои на располагање им се и три возила, како и таблети за електронско внесување на секој проблем. Истите по реонската обиколка, барањата и проблемите на граѓаните ќе ги доставуваат до надлежната општинска служба, од каде следниот чекор е нивно решавање. Со Мој општинар не се укинува отворениот ден на градоначалникот, но се очекува темелна анализа за секој проблем потенциран во истиот, информира градоначалникот Митко Јанчев. Ја морам да потенцирам тука дека деветте мои општинари, плюс еден кој ќе биде за порурални средини, ги пуштиме на терен од утре и тие се постоечки вработени во општината, така да не се нови вработени, односно од постоечки вработени во општината направивме да бидат мои општинари. Ќе бидат 5 дена на терен, 5 работни денови, ќе си ги исполнуваат своите обврски на терен. Секој утро од 8:30, најмалку 1 саат во својата работна просторија, што значи канцеларија, да си ги работат оние административни работи, потоа излегуваат на терен со строго определен реон. Граѓаните ќе добијат брошури и мапи за реонот, што значи тоа кои општинари на нивниот реон, ќе добијат комуникација и електронска и телефонска комуникација со мојот општинар, нормално и визуелна комуникација која ќе имат на терен, така да тие ќе бидат за тој терен определени и секој граѓанин што живее во таа урбана средина ќе се комуницира директно со тој општинар. По завршувањето со работната задача на терен, секој општинар е должен да се врати во општина на работа, во работна просторија, да си ги сумира неговите забелешки и потреби на граѓаните, во електронска форма ги испраќа до нивните раководители на сектори. Раководителите на сектори најкасно за 24 часа треба да реагираат, а општинарот има задача да провери дали тоа е повратно назад сработено на терен. Отворениот ден градоначалници си го има и понатака, тоа е четврток, ден за прием со странки. Меѓутоа, очекувам да бидеме попрецизни во она што значи терен и во она што значи ингеренција на општината и да не ги повтараме истите работи, затоа што ми се случуваат во оние отворени денови истите граѓани да доаѓаат за исти работи, а не можеме да ги сработиме на терен. Така да не бегаме од таа обврска како општина, како градоначалник, да ги примаме граѓаните, напротив, мислиме да ги канализираме што поблиску до граѓаните и со тек на време, со намалување на проблемите, секоја странка која што треба да дојде во општината за решавање на проблемот, општинарот ќе биде тој што треба да ја спроведи до крај во службите, за да не лутаат граѓаните по администрација. Мој општинар како проект се очекува да даде само позитивни резултати. Во истиот зацртани се и казни и награди за општинарите од терен. Ако општинската администрација открие затајување на истакнати проблеми од граѓаните, за таквата постапка ќе одговара надлежниот општинар за теренот од кој потекнува проблемот. Во спротивно, за општинарот кој ќе се покаже најдобар во својата работа ќе следува и награда, најави градоначалникот Јанчев.